Штип годинава е големо градилиште. Повеќе од 50 улици и тротоари ќе се реконструираат, најави денеска пред новинарите градоначалникот Иван Јорданов, наведувајќи дел од улиците предвидени за рехабилитација. Ќе започнеме во наредните месеци со изградба на булеварот Партизанска и поврзување на населбите 8 Ноември и населбата Баби, со реконструкција на повеќе од 50 улици, меѓу кои се улицата Панко Брашнаров, улици во населба Три Чешми, улица Асно, улица Рудо, улица Христијан Карпош, Коле Неделковски, пристапни улици во населбата Плуждино, асфалтирање на улица Брегалничка во населба Македонка, асфалтирање на краци од улици во населба Железничка, асфалтирање на паркинг простор на улица Пиринска. На овој обемен список за градба планирана е урбанизација на градскиот центар, како и градба на неколку катни гаражи и рехабилитација на спортско-рекреативниот центар Џексон. Кои што во наредниот период дел од нив ќе бидат финализирани и пуштени во употреба, и она која што е значајно да се напомене дека ќе се реализира и проектот, затоа што е веќе во завршна постапка од тендерската фаза на спортскиот центар Џексон. Повеќе од 300 милиони денари оваа година во Штип ќе бидат инвестирани во ставката капитални расходи, со што историски најмногу оваа година ќе се прават улици, тротоари, катни гаражи, спортски центри, објекти и паркови. Дефинитивно, Штип го заслужува да го задржи приматот центар на Источна Македонија, а со изградбата на овие објекти јас се надевам дека ќе го потврдиме овој примат.